Роберт Опенхајмер, таткото на атомската бомба, е роден и израснат во Менхетен, Њу Йорк, и живеел некое време на адресата 155 Риверсајд Драјв. Овде на Менхетен сега стои единствениот сведок на крајот на Втората светска војна, статуа од Хирошима, градот кој преживеа нуклеарна експлозија. And the statue Статуата беше свртена кон експлозијата. Можете да ја видите промената на бојата на дното од неа, резултат од самата експлозија. Статуата на Шинран Шонин, јапонски будистички монах, била оддалечена само околу 2,5 километри од епицентарот на нуклеарната експлозија во Хирошима. Префрлена во Њу Йорк во 1950-тите, сега стои како символ за светскиот мир. Late 40s when they started На крајот од 40-тите, кога почнаа разговорите за формирање на Обединетите нации, Јапонија сакаше да има придонес кон мирот. Жителите на Хирошима мислеа дека би било многу спиритуално значајно да се испрати статуата во Обединетите нации. Од логистички причини не можеа да ја најдат локација и будистичката црква во Њу Йорк се понуди да помогне. Друга случајност е што њујоршката будистичка црква ја лоцира на улицата Риверсајд Драјв, на истата улица на која живеел Опенхајмер. New York, we've gotten a lot of interest in the statue because Во Њу Йорк се појави голем интерес за оваа статуа поради филмот. Мислам дека статуата е важна, еден вид на баланс. Предизвикува солидарност меѓу посетителите кои доаѓаат да ја видат статуата. Рај додава дека има одредена символика во нејзината близина до куќата од детството на таткото на атомската бомба и претставува уште еден потсетник за нејзиниот смртоносен ефект.